Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. ВМРО-ДПМНЕ никако не успеа да ги научи лекциите. Поразот, дебаклот што му се случи вчера на Мицковски, на ТВ дуелот, не се покрива, ниту зацкрива со пресконференција. Мицковски е чест гостин во Струмица и јавноста знае дека е близок со својот баџанак Јанев Јорданче. Токму баџанакот на Мицковски има своја фирма во Република Бугарија, отворена за време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ. Данотранс ЕООД. Прашањето е, кој е личниот интерес на Мицковски од овие бизниси, имајќи предвид дека оваа фирма е дел од најблиската фамилија на Христијан Мицковски? Република Бугарија е членка на Европската Унија и интерес на секоја компанија е да излезе на пазарот од 500 милиони потенцијални клиенти. Впрочем, затоа е и важен процесот на интеграција. Ја разбираме нервозата кај Мицковски, но јавноста навистина очекува одговори токму од него. Ви благодарам.